Сите седум нови случаи се од фудбалските клубови од Тетовско, на чии членови деновиве им се вршеше скрининг. Значи, вкупниот број е со следниот редослед. Општина Тетово имаме 114 случаи со седум починати, Општина Боговиње 50 случаи со шест починати, Општина Теарце 23 со двајца починати, Брвеница 15 со еден починат, Јегуновце со шест случаеви и Општина Желино седум заразени, починати три лица. Важно е да кажеме дека позитивните случаеви од денес се главно резултат од скринингот на спортските клубови во Општина Тетово, како што е стандардизирано, значи, по барање на ФСМ. Од кризниот штаб на Општина Тетово уште еднаш апелира на поголема внимателност и почитување на здравствените препораки. Апелираме за максимализирање на заштитните мерки што секој граѓанин треба да ги има за себе. Значи, апелираме да граѓаните ги сведат на минимум посетите, особено домашните посети, особено посетите, значи, кај жители од поодмината возраст, затоа што освен овие моменти на скринингот, каде што, нели, има откривање на нови случаеви, и освен фактот што имаме проширување и зголемување на бројот на тестирања, најголемиот број, над 90% од случаевите на добивање на позитивен резултат се должи, значи, на комуникација, се должи особено на домашни посети. Од вкупно 215 заразени пациенти од Тетовско, досега се излечиле 112 лица, а 21 починале, со што бројот на заболени активни во Тетово и пет околни општини е 82.